Колумбис кабула, мрежа с питом, анаконда, белушка, лопа, рдовзмок, черна мамба, кралска кобра, двечарка, поскок, шарка, остроглава шарка, африканска лутица, перстенеста помарска змија. Овај четиригодишниот Јане Петровски, за кој тешко е да се поверува дека ги знае сите видови на змии, но исто така ги знае и сите видови на животни од неговиот албум со сликички. И знае дали се работи за безработници, мекотели, членконоги, риби, водоземци, влекачи, птици, цицачи или пак за животни кои што спаѓаат во изумрен вид. Вие му го кажувате бројот од албумот, а тој знае кое животно треба да се залепи на тој број и веднаш го класифицира. Кој број еден? Сунѓери. Шо значи сунѓери? Безработници. Број 15? Благоносна школка Периска. Така, како вите? Мекотел. Број 28? Штитоносна старика. Што е тоа? Членконога. Број 45? Ештурбан. Шо е то? Иглогош. Број 58? Рбајман. Што е? Риба. 250, последнија. Тасмански тигр. Шо е тасмански тигр? Изумрен видов. Неговата мајка ни кажа дека Јане зборувал се на една годишна возраст, а љубовта и интересот кон животните ги наследил од својот татко Александар. Од летото ланската година почнавме со берење сликички, па се интересираше од почеток кое животно е, што е, па и покрај животните се научи тој и да чита. Тој покажува голем интерес, значи кон животните, темелно ги проучува, дури и ги класифицира, бара некои книги што се специализирани за животни да ги има. Неговата мајка вели дека Јане не се разликува од своите другарчиња. Оди во градинка, си игра со нив, сака играчки и сака да игра игри на компјутер. Гледајќи го неговиот постар брат Иван, како чита и пишува. На своја 4 годишна возраст, Јане знае да чита и пишува на кирилица, но и на латиница. Јане почна да чита на 3 годишна возраст. Почна преку една игра со карти, на која што од едната страна е напишана буквата, од другата страна има сликичка со почетната буква од, например, ако е буквата Ѓ, од другата страна е джип. Сето тоа му стана игра, а потоа со комбинација на буквите почна да си го пишува и своето име и почна така и да чита. На редот и из то каре крлици ни от животен си кус. Сепак си е тој дете, сака да игра на компјутер, сака да си игра со играчки, со другарчиња си се дружи. Многумина може би ќе си го постават прашањето, дали тој треба да е првиот првоотделенец со 4 години. Према знаењето кое го има, тој слободно може да почне од СНВ на училиште, меѓутоа ќе почекаме уште една година да си оди со неговата генерација. Неговиот татко и брат свират гитара. Тој вели дека ја сака виолината и дека ја сака тера. На заминување ни даде автограм.